Блокирањето на важните закони кои се однесуваат на платите и пензиите во собранието се причина поради која може да се одложат изборите на 12 април. Премиерот Заев вели дека собранието нема да се распушти ако не се усвојат овие закони кои се во интерес на граѓаните. Суштинските закони, ако предизвикат секако кочење на пензии, на не знам социјалните трансфери, на покачувањето на платите, на сето она што живот значи за граѓаните допираат, тогаш изборите може и да се одложат. Тоа денеска не го испраќам како закана, заради тоа што одговорноста на секој пратеник, дали од власт или од опозицијата, е исто така одговорност и на владата, и на локалните самоуправи, и на сите за кои што плата зимаме од граѓаните. Заев сепак додава дека не би сакал изборите да бидат одложени, туку процесите да се деблокираат преку дебата. Со или без овие закони, коалицијскиот партнер Дуи вели дека е подготвен за избори на 12 април. Со донесување на законите или без донесување на законите, Дуи ќе победи на овие избори, затоа што граѓаните тоа го сакаат. И со победата на Дуи на 12 април ќе победат не самите албанци, туку сите граѓани на земјава. Со оглед на тоа што дури и оние закони што се во процедура, ако имаме политичка волја меѓу парламентарните политички партии, тогаш може да се донесат пред 12 февруари пред распуштање на парламентот. Опозицијата проценува дека ова е уште еден обид на премиерот да го избегне одржувањето на предвремените парламентарни избори. Премиерот Заев ќе бара 3000 можни начини како да ги одложи изборите. Цело време се обидува да внесе смут и во собранието, и во меѓукоалиционите односи во неговата влада, и со разноразни идеи, само за да избегат изборите. Веројатно, во текот на вчерашниот ден добил нови анкети на својата маса и видел дека трендот на поддршката која што тој ја има е во екстремно надолна линија. Ние никогаш не сме правеле проблем во собранието за суштинските закони. Напротив, правиме проблем за кршење на деловникот. Арцитими и кременистице дуат силан диса лиѓе. Образложението на премиерот дека треба да се донесат некои закони или суштински предлог закони не стои затоа што премиерот имал време. Владата имала доволно време да ги достави своите проекти во собранието и да поминат низ нормална процедура, а не последниот ден како што тоа беше вчера со седницата со 123 точки. Во моментот во собранието се уште се во тек над 100 закони, од кои многумина опозицијата смета дека се не соодветни и нема да ги подржи. Дури и во дебатата на првиот ден потребни беа 5 часа да се дискутира само за дневниот ред, а седницата беше прекината околу полној. Предходно премиерот Заев изјави дека изборите на 12 април може да се одложат доколку постапката за ратификација на целосниот договор за членство во НАТО не заврши навреме.